Да, практично е едно што го зборувавме. Ние, нивно говорам, дали треба да ги менуваме лицата или треба филозофијата да ја менуваме. Ова е менување на филозофијата на сите, на целото општество. Да, да. Практично со ова, сите овие четири области, ако бидат покриени, значи спорт, медиуми, социјална дневна инклузија и едукација, онда ние сме извршиле упад во системот. Практично, системот го менуваме, значи changing attitudes. Тоа е свеста на сите нас. Да. Како во односот на членовите на семејствата и воопшто во односот на процесот на инклузија, ја прашуваме Ана Петковска, исто така магистрант и дел од оние луѓе кои што вредно работат при специјална олимпијада на Македонија. Е па вака, за почеток сакам да кажам развод. Семејството представува свет во мало. Во тој свет детето наидува на заштита, поддршка од родителите и сите оние компоненти кои му се потребни. Тој семејството представува идеална основа за развивање на неговите интелектуални и емоционални способности кои подоцна како веќе формирана личност ќе се вклучи во процесот на инклузија. Ниеден родител не сака неговото дете да биде попречено, болно или со повреда и затоа тоа поминува низ тоа што се соочува со разни травми. Ние како тим на специјална олимпијада направивме едно истражување во североисточниот дел на Република Македонија, каде беа офатени неколку семејства и се дојде до заклучок дека сите родители по осознавањето за пречки, за дека неговото дете има пречки во развод, реагираат со многу разочарување и пред нив стои голем предизвик. Едно таквите емоции е негирање, потоа лутина, бес, страв, одбивањето исто така се појавува, но во одбивање од социјалната средина. Така. Јас би рекол дека токму тоа доволно укажува тие резултати од тие ваши истражувања, колку е тоа стигматизирано и што пота, бидејќи луѓето свесно или не веќе знаат што ги очекува како живот со такво дете во општеството какво што моментално го имаме, доколку не дојде евентуално до одредени промени на кои што заедно работиме. Баш така еден. Таа стигма е токму пречката на инклузијата. Значи, ние можеме како систем да направиме се, ние можеме да имаме 100 емисии вакви, ако таа стигма кај тие родители не се дигне, кај членовите од семејствата, па и кај тие кои што се околу нив не се подигне, тогаш ние не сме направили ништо. Во таа насока беше и во наше истражување, што го кажам. Така, Институтот за дефектологија во процесот на инклузија исто така се инволвира од стручен аспект на поставо. Вие како магистрант е журање да не кажеш што повеќе. Па веќе се превземаат одредени чекори од Институтот за дефектологија, но овде клучно е прифаќањето на филозофијата на инклузијата во целото општество. И овде треба да има поддршка од институциите на системот, на владата на Република Македонија, Министерството за труд и социјала, Агенцијата за млади и спорт, факултетот исто така кажавме пред Институтот за дефектологија и невладениот сектор. Тука ја дополнам, само институтот воведе и постдипломски студии каде што активно се говори за процесот на инклузија, што е добро. Тоа е ново и тоа е тешко, заради тоа што нема наука без пракса, не. Така да спојот помеѓу институтот. Да, институтот и специјална олимпијада на Македонија. И јас уште еден трет момент тука би спомнал, тоа се родителите. Колку истите се вклучени во целата таа координација за заедничка ваша работа, Ана? Како што кажа Урана, специјална олимпијада организира безброј настани, но разочарувачки е тоа што само мал дел од родителите се присутни на тие настани, а да не зборуваме дека тие уште помалку се и активни членови таму. Ние како тим работиме на тоа да изнаоѓаме решенија за идентификување на проблемите кои ги имаат тие родителите и изнаоѓање можности за нивно решавање понатаму. Тоа планираме еве сега да го правиме преку едукација, промоција, информирање. Се планираат сесии, трибини и работилници
се со цел за внежување на фамилиарниот форум из цела Македонија, каде што родителите ќе бидат активни членови, а ако тие бидат активни членови, ќе има и процес на инклузија. Се разбира, ќе се докомплетира во вистинска смисла самиот процес на инклузија. Да, токму тоа е и тема практично на нашата следна конференција, стратегијата на развој на специјална олимпијада практично заедно со системот и инклузијата, а клучна алка во тоа се фамилиите. Така, сигурен сум дека упорно ќе работите со целите кои што ги зацртавте за 2009-та. Огнен Стаматовски, извршен директор на специјална олимпијада на Македонија, Уранија Давчева, програмски координатор, и Ана Петковска, програмски координатор при специјална Олимпијада на Македонија. Ви благодарам што бевте дел од рано денесите и успех уште еднаш за ова 2009-та и вашите активности.